Привршуваат подготовките за втората улична трка Делчево 2017. Веќе се одржа првата пробна трка, во недела ќе биде и последниот подготвителен тренинг, кој ќе се одржи пред стартот на официјалната трка, која на 28 мај ќе се одржи во чест на одбележувањето на патронот на градот Свети Кирил и Методи. Ќе одржавме и како една официјална пробна тренинг трка, истата се очекува и наредната недела. Па така би ги замолил учесниците да земат поактивно учество, значи да бидат подготвени, бидејќи сепак се работи за треба да имаат физичка спремност. Електронското пријавување за тркат, насловена Трча е право за срце здраво, ќе трае до 20 мај, а досега се пријавени околу 200 учесници. Другото пријавување тече низ училиштата, во основните училишта како и во средното, значи кај наставниците по физичка култура. И негде бројката е значи околу 200 учесници сега за сега од училиштата. И плюс имаме значи негде околу 50-60 електронски пријавени. Најкратката трка која ќе се одвива низ улиците во централното градско подрачје во Делчево е долга 200 метри, додека главната трка ќе се трча на релација долга 5 километри. Значи најмалите ќе трчаат по улицата од Ванчо Прке по Методија Митевски Брицо и се до исто до училиштето. Значи тоа е негде околу 400 метра. Другите се по улицата Кејно Ослободување и спорените улички што се спрема Орце Николов улицата. Додека женската трка, која е 2,5 км, таа нејната релација од Ванчо Прке, училиштето до стадионот, од таму по улица Скопска, Орце Николов и пак до училиштето. Машката е 5 км. Таа ќе биде истата релација како женската, само два круга. Инаку втората градска трка, Трча е право за срце здраво, се организира со цел да се промовира спортската максима во здраво тело, здрав дух. На првата трка која се одржа пред две години, учествуваа околу 1000 спортисти од Делчево.